Да ги информираме сите оние граѓани кои што утринава планираат да излезат, да патуваат на некоја од нашите делници. За овие информации се обраќаме до Автомотосојузот на Македонија. Добро утро, каква е состојбата на патиштата? Добро утро и благодарам. Според најновите утрински информации, во целата земја утринава облачно време со повремени врнежи од дожд овозможува на сите патни правци коловозите да се влажни или наместо влажни. Сообраќајот сепак се одвива без проблеми или пак ограничување на сите патни правци, магистрални или регионални, но секако и секојдневно од Автомотосојузот за возачите крајно внимателно управување со возилата, прилагодување на брзините спрема условите на патот и вообичаено почитување на поставената патна и сообраќајна сигнализација. Утринава нешто повнимателно возење, пред се на оние патни правци кои минуваат пред се низ планинските превои, осојниците, засеците и клисурите, каде и почеста појавата од одрони се расчистуваат од страна на дежурните екипи на Македонија Пат и, како што споменавме, не го попречуваат нормалното одвивање на сообраќајот. Инаку, во раните утрински часови се бележи сѐ уште доста слаб интензитет на сообраќај во и вон градските средини, иста таква ситуација и на граничните премини, каде не се бележат воопшто подолготрајни задржувања. Ќе потсетиме за нашите телефонски броеви, веќе добро познати, 155 55 и 196, каде сите ваши заинтересирани гледачи може да не побараат во текот на денот за вакви и слични информации. Ете, тоа би била комплетната информација за тоа каква е состојбата на патиштата денеска во државата.